Добре дојдовте во новата епизода на Кейткаст. Јас сум Кейт. Ова е нашиот заеднички простор, каде што ќе зборуваме за родителството. Денес сакам на почеток да започнам со едно прашање, да ве прашам како сте, ама на вистина како сте денес. Како се чувствувате? Ако во овој момент ме слушате во автомобил, или додека ги миете садовите, или додека сидите во тишина по долгиот ден и чувствувате замор, сакам да знаете дека многу ве разбирам и дека не сте сами. Живееме во едно пребрзо време кое не вози како на ролер костер. Секој утре се качуваме на таа брза железничка и пред уште да го испиеме првото кафе, веќе сме преплавени со милиони информации. Што побрзо да ги пополниме роковите или да го пополниме планот денешниот, поврзан не само на работно место, туку и семејните обврски. А тој ролер костер со секое свое свртување ни го тестира нашето скапоцено чувство најтешко во денешницата, а тоа е нашето трпение. Во денешнава епизода токму ќе зборувам за тоа како практично да го вежбаме тој мускул, бидејќи е многу битно да знаеме како да го контролираме и трпението не е едноставно, но може и се учи, за да создадеме една смиреност и еден хармоничен дом во кој што ќе можеме комплетно да уживаме во секојдневните обврски. Дали е тешко да се биде смирен родител денеска во денешно време? Мојот одговор е едноставно да. Неверојатно е тешко и секој родител што ќе ви каже дека многу лесно ги поминува предизвиците и дека едноставно лесно се справува на својот ролер костер, можам да ви кажам дека тоа не е вистина. Бидејќи имам големо искуство и работам секојдневно со родители, а јас сум самата родител, иако се моите деца големи, сепак сите овие предизвици не се ништо поразлични од времето кога ми расте моите деца, а и сега кој што низ кој преминувате вие како родители. Но ајде да погледнеме малку под површината зошто е толку тешко. Нашите деца не се поразлични, денешниве деца, од оние деца кога моите деца беа мали или ние кога сме биле деца. Разликата е во темпото и во брзината во која што денеска живееме. Со целата оваа технологија и нашиве денешни деца се научени на она брзо добивање на информации, добивање на клик, на тацна, што би се рекло, се што ќе посакат. И тогаш настанува оној момент кога се појавуваат тригерите, децата почнуваат да плачат, ако не го добијат во моментот она што го замислиле, имаат лутина, нивните емоции не знаат каде да ги контролираат и веќе они се влезени во својот собствен ролер костер. И сега е нашиот момент, нашите 5 секунди како родители, дали ние ќе се вклучиме во тој ролер костер нивен, кој што веќе постои, или ќе застанеме тие 5 секунди и ќе се смириме за да помине бурата на нивните емоции. Затоа што ако тоа не го направиме, веќе сме влезени во возот и тогаш нема кој да ја запре, да го запре возот и тогаш настануваат сите оние несакани ситуации. Затоа денеска е многу битно ние како возрастни да го вежбаме тој мускул на трпение, но верувајте ми, кога јас почнав да се менувам и во дадени ситуации да ги применувам тие 5 секунди, да дишам, да ја прифатам бурата, да ја пуштам емоцијата на моето дете да помине, а потоа да застанам и бурно да допрем до него, да му дадам енергија и да го загалам, да му кажам дека е безбедно и дека заедно ќе можеме да поминеме низ сите тие емоции кои што во тој момент ги чувствувам. Сите резултати многу полесно ни поминуваа. И ова го правам не како родител само кон себе, кон моите деца, туку тоа го применувам и како професионален наставник, ментор во мојата професија. Бидејќи новите генерации на деца се, ви кажав, многу се брзи, нормално е, но зависи од нас како ние ќе реагираме во даниот момент. Топло ви посакувам, извојте го ова време за себе.
почнете да се вижбате 5 секунди за себе на трпение, а тоа ќе можете да го примените во моментот кога ќе се појави ролер костерот на вашето дете, а заедно и на вас. Кажете ми во коментар во кој момент сте ги имале некои предизвици и сте си го тестирале трпението како родител. А за наредна тема се слушнеме во некоја наредна епизода на Кейткаст. Ве гушкам силно, ве сакам и ви посакувам љубов и мирен дом и мирен спокој. И уживајте во секој момент со себе, а и со вашето семејство. Чао!